Ноќеска наполнок Министерството за животна средина објави дека битола била за 10 пати загадена повеќе од дозволеното. Според резултатите од последните датуми со надминување на 24 часовните гранични вредности за PM10, каде стои дека на 7 овој месец, пред 3 дена, мерната станица битола 1 измерила надминување 100 наспроти дозволените 35. Уште по-алармантна е состојбата со Тетово, каде таа бројка на редниот ден стигнала до 228, а во Скопје 108. Моменталната состојба на квалитетот на воздухот од 7 часот утринава покажува дека битола дишала релативно чист воздух. Имено многу ниско ниво на загадување имало со јаглерод моноксид, средно загадување со PM10 честичките и многу ниско загадување со сулфур диоксид. На сајтот се наведува дека сите податоци се прелиминарни и се подложни на промена. Воздухот и загадувањето како тема во јавноста се уште се актуелни, посебно по донесувањето одлука на последната седница на формираното консултативно тело да се донесе методолошка рамка за процедурално постапување во однос на загаденоста на амбиенталниот воздух во Битола и евентуалните загадувачи. Неодамна во интервју за Тера, директорката на Центарот за мониторинг за квалитетот на воздухот најави дека до година во Битола ќе се стави во функција и мерната станица Битола 2.